поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело разбойничка кражба со последица лишување од живот, полициската станица од Кичево поднесе кривична пријава против 20 годишниот ЕЗ и 21 годишниот СФ, двајцата од Кичево. Нив одреден им е притвор во траење од 30 дена, пошто се префрлени во затвор Скопје, соопшти секторот за внатрешни работи од Охрид. На 9. овој месец, околу 20 часот, притворените при вршење кражба во куќа на улица Јосиф Јосифовски свештар од Вокичево биле затекнати од страна на собственикот, сега покоен, 77 годишен Зулфиќар М. од Кичево. Притворените употребиле сила врз него со намера да ги задржат пронајдените 12.000 денари и најлонската кеса во која имало медаљони, ланциња и други метални предмети со жолта боја за кои мислеле дека се златни. Тие пронашли и одзеле пиштол кој потоа го продале по цена од 200 евра. По извршувањето на кривичното дело, најлонската кеса ја сокриле кај местноста Кошарани во Кичево, која подоцна е пронајдена при преглед во присуство на јавен обвинител од основното јавно обвинителство Кичево. Инаку, реализацијата на ова кривично дело доаѓа по само десетина дена по пријавувањето во полициската станица и по преземените засилени мерки за пронаоѓање на сторителите. На деветти месецов, околу 17 часот, без животното тело го пронашол синот на сега починатиот Зулфиќар М, кој привлегување забележал претурање на предметите од покучнината, а во една од собите на приземјето го видел безживотното тело на неговиот татко. Смртта ја констатирал доктор од Обшта болница од Кичево кој забележал видливи повреди во пределот на главата. На местото на кривично настан извршен е криминалистичко технички увид во присуство на јавен обвинител од основното јавно обвинителство Гостивар, полициски старешини од СВР Охрид, вешти лица од одделот за криминалистичко технички испитувања и вештачења при Министерството за внатрешни работи, како и полициски службеници од полициската станица Кичево. При тоа констатирано е дека кривичното дело е извршено со насилно кршење на стакло од светларникот, пошто било извршено пребарување на собите на приземјето и горниот кат. При извршувањето на делото, случаен напад врз животот и телото на сега починатиот собственик на куќата, се вели во соопштението издадено од СВРО Хрид.